Велики петок, најтешкиот ден во годината во христијанската вера, ден на страдањата и смртта на Исус Христос. Но овој ден Синот Божи бил распнат на крст за да ги искупи гревовите на човештвото. Христијанските верници со молитва и во тишина го исчекуваат големиот празник Христовото воскресение Великден. Треба да бидеме слободни и да стоиме во слободата со која што не ослободи Христос. Што се прави на што ни го сведочи совеста, како православни христијани. Совеста на крштевањето треба да ни сведочи дека треба да земеме учество во богослужбите на црквата во овие празнични денови. Според православниот канон на Велики петок е строг пост со вода, а многу верници денеска ниту јадат, ниту пијат до зајди сонце. Храна е без масло, односно строг пост. Во одредени заедници каде што има организиран богослужбен живот, тоа се манастирите, различен е типикот, меѓутоа она што го препорачува црквата е секако строг пост. Во рамките на строгиот пост, колку ќе определиме мерка за храната и за пиењето во текот на денот, тоа зависи од нас самите, како имаме потреба од истата. Постати верниците, ама во поголем дел повозрастните. Тие што ги посетија храмовите и запалија свеќи за здравје, велат младите генерации се помалку ја почитуваат верата и обичаите. Еве, нормално во црква се оди, но е најтешкиот ден, најстрадалниот ден. Со поштовање према Исус Христос, на времето мојата баба на денешен ден ни радио не пушташе. Гравче најмногу бело, без ништо, компир варен. Со семејството, до дома, во домашна атмосфера. Празникот фамилиарно, со дечињата околу мене. Дали младите генерации доследно ја почитуваат традицијата? Слаб. Ревота е да каже човек, ама слаб. Еве ке видите колку млади ке дојдат денеска. Според преданието, Исус Христос починал распнат на крст во 6-тиот час од денот, а завесата на Ерусалимскиот храм во истиот тој час се преполовила. Сонцето се замрачило, мртвите станувале од гробовите, а сите звона се распукале. Од тогаш на Велики петок, кој се смета за најтежок празник во православието, бијат дрвени клепала, а камбаните не звонат се до недела кога првпат се огласува радоста на Христовото воскресение.